Покрај ширењето на образованието и проширување на знењата, истовремено со истражување на науката се појави критичка мисла против заблудите и предрасудите кај луѓето. Општата грижа за знењето и развитокот на науките предизвика раѓање на нови социјални погледи и цели. Новите социјални погледи и цели се развија како критика на религијата, на сколастичките системи на мислата, на аристократијата, на социјалната неправда. Во светот најсилно одекнаа идеите на француските мислители во 18. век, кои развиваа материалистички и критички ставови. Главните материалистички француски мислители беа Дидро, Даламбер, Ламетри, Кондијак, Кондорсе, Холбах. Сите споменати мислители биле соработници и горлеви бранители на енциклопедијата. Енциклопедијата представува прво концентрирано средство за универзално знаење на човештвото, образложен речник на науките, вештините и занаетите. Терминот енциклопедија значи сеопшто образование. Поттикнувачите, организаторите и уредниците за изработка на првата енциклопедија биле Дидро и Даламбер, а во изработката учествувале сите философи, научници и стручњаци за различни знаења. Првиот том на енциклопедијата е објавен 1751 година, а последниот во 1772 година. Денес, најголема современа светска енциклопедија би можела се каже дека е интернетот. Нововековната научна и филозофска активност, особено во дејноста на просветителите и енциклопедистите, предизвика големи духовни и социјални промени, што резултираше со револуција 1789 година.